Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Се санираат штетите од вчерашното невреме која го зафати Кочани. Поплавени подруми, расипани апарати се дел од штетите. Под вода и основното училиште Свети Кирил и Методи, градоначалникот посочи да се пријавуваат штетите. Ставен под контрола пожарот на градежната депонија во Делчево, кој веќе неколку дена со чати неподнослива смрдеа ги задушува делчевчани. Граѓаните видно вознемирени, но практично тие се индиректни виновници, бидејќи на депонијата која е предвидена само за градежен шут, се депонира секаков друг вид на отпад. Площадот Слобода во Штип наредната година ќе добие нови содржини и повеќе зеленило. Од сегашниот изглед не е задоволен и ту градоначалникот Јорданов. Наташа Мусева е новиот веде директор на Штипската градинка Астибо. Ова е последна промена во обштинските образовни установи кои во 8-те месеца на новата локална власт добија нови веде директори. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.